Почитувани граѓани, почитувани новинари. Нашата држава, нашиот народ е пред историска шанса за брз напредок во евроинтеграциите, со цел полноправно членство во Европската Унија најдоцна до 2030 година. Сега е потребно да ја искористиме таа шанса, да се искористи силната и конкретна поддршка од нашите сојузници во Европската Унија и од нашиот стратешки партнер Соединетите Американски Држави. Пред сите политички партии, пред сите политички субјекти, вклучително и Христијан Мицкоски, е одлуката или ќе се приклучат кон европскиот блок, или ќе останат во блокот на левица, кој што е за изолација. Одлука треба да донесат и колегите пратеници од ВМРО-ДПМНЕ и затоа ги повикуваме да го следат интересот на граѓаните и државата, а не партиската кариера на еден човек, на нивниот претседател Мицкоски. Гласот за Европа е глас за напредок во евроинтеграциите, глас за членство во Европската Унија, глас за повисок економски стандард, за нови можности за младите да останат дома и да живеат во земја членка на Европската Унија. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ да кажат не на мениците, на нотарските изјави и евентуални списоци што се креираат според волјата на еден човек. Да кажат да за обединување околу европскиот пат на земјата и остварување на стратешката цел согласно волјата на народот. Неопходен е широк меѓупартиски консензус не само за оваа одлука, туку и за сите реформи во иднина што се потребни за продолжување на европскиот пат. Пратениците тоа им го должат на своите сограѓани, но и на идните генерации. Членството во Европската Унија е децениска стратешка определба и секој од нас треба да стори сѐ за таа стратешка цел да се оствари што е можно побрзо. Ви благодарам.